Mr. Zaev, will your government remove the Albanian Nazi statues built by Dewey? Will your government remove the Albanian Nazi statues built by Dewey of Xhem Hasa, sir? Nazi statue? Yeah, Xhem Hasa, the Nazi collaborator from World War II. There's a statue of him in Sinjin, sir. Will your government remove those statues? Апсолутно не сум во тек што прашувате. Секако за што и да е во државата, ние сме отворени, транспарентни да дискутираме за сето. Има споменици на нацисти во Симница, во Xhem Hasa, Балисто. Те прашувам дали тој споменик е види Симна. Не личи на државата да има споменици од нацисти. Секако, сето она кое што е потврдено за нацистичко минато, потврдено преку споменити, или слично, треба да го утврдат институциите и согласно правно-формалните аспекти и согласно законите во Македонија, има документи дека ќе постапат има документи што потврдува дека Xhem Hasa бил колаборатор на тогаш треба да се процесуира и сами би институции. Само дали влада ќе ги трни тие споменици? Јас не можам да кажам однапред за нешто кое што е ваша теза, кое што веднаш вака ја пласирате и веднаш да чекате став од страна на влада. Владата ќе постапува согласно уставот и законите и секако оно кое што е поставено како споменик, правно формално треба да се види како е поставено и второ треба да се докаже низ институциите за одредување.